Комбинираат нешто сега, ракометарите на Искра комбинираат, но ништо од тие комбинации. Одбранува Стефановски, последни секунди, Поповски не успева да постигне гол. Уште 10 секунди до крајот, 30 спрема 22. Тоа ќе биде топка за домаќините, не е битно. И во овој момент крај, 30-22. Пелистер Еврокар во полуфиналето на Купот на националните купобедници. Најголем успех во историјата од постоењето на нашиот клуб. Ова е резултат за почит. Ова е голем успех на македонскиот спорт. Честитки за ракометарите од Битола, честитки за Стефановски, Петковски, Николовски, Чурлевски, Зарков, Маринковиќ, Николиќ, Новокмет, Петревски, Поповски, Мирза Мемедов, Пелешенко и кормиларот Зоран Зечевиќ, кој вечерва се покажа како одличен стратег. Мајсторски го водеше својот тим и го доведе до прагот на успехот. Иако победија домаќините, ова е нивна пирова победа. 30-22, тоа ништо не значи за нив. Победата е на наша страна. Зачувана е онаа предност од 10 голови во Битола и вкупната предност и разлика на битолчаните е два гола во дуелите со Искра. Им посакуваме успех, среќа во полуфиналето на нашите ракометари. Храбро, машки се бореа. Им честитаме уште еднаш.